Рик Битола заработи кривична пријава за загадување на почвата и воздухот. Здруженијето за нас се работи до Битолското основно јавно обвинителство ја поднело кривичната со образложение дека ЕЛЕМ се однесува крајно неодговорно, дрско и безобразно кон жителите на Пелагонискиот регион. Со пријавата е опфатен директорот на Електрани на Македонија Христијан Мицковски, пет други лица и Рик Битола, бидејќи како што тврдат подносителите, во периодот од 2010 до денес не го спречуваат проширувањето на пепелта и згурата, кои со појава на ветер се распространуваат на Пелагониската котлина. Кривичната пријава е само почеток на еден судски процес, кој доколку е потребно ќе стигне и до меѓународни судови. Се до целосно решавање на проблемот со кој се соочуваат жителите на овој град и на Пелагонискиот регион. Според Сдруженијето, пепелта која се одложува на депонијата на Рек Битола представува опасен отпад кој во себе содржи радиоактивни елементи и се разгранува до микрочестички кои влијаат на здравјето на луѓето, но и на животната средина. Не го спречија проширувањето на ваквиот вид на опасен и радиоактивен отпад надвор од одложеното место и со распространување низ Пелагониската котлина и поблиските села го загадија воздухот, водата и почвата, со што се предизвика опасност за животот и здравјето на луѓето, како и на животинскиот и растителниот свет. ТВ-21 го контактираше директорот на ЕЛЕМ Христијан Мицковски, меѓутоа тој не сакаше да даде изјава, бидејќи како што вели се уште нема прочитано кривичната пријава која е поднесена против него. Тој најави дека деновиве на пресконференција ќе ги презентира своите аргументи наспроти кривичната пријава. Мицковски тврди дека ова е уште еден обид за споменување на неговото име во негативна конотација.